Дали? Ма над 20 години. Соборниот ден, значи. Мислам, над 20 години. Над 20 години сигурно. Вие тука сте завршиле и училиште основно. Да, но школски, значи школски бе. Една споредба на тоа време и сега. Да. Што ќе кажеме? Да. Нема што да кажа, не може да се спореди. За нас не може да се спореди. Према годините сме одлични. Не, и за детство што имахме, и за живот што имахме. Да, да. Значи, ние работевме по нивите, ама и се многу тружевме. Од таа генерација колку се во странство, колку се тука? Имаме ли нешто вашата? Па речи, кажи, сите сме во странство. Сите. Не знам. Мислам дека сме сите. Појма немам. Мислам дека се сите. Тука друг не верувам дека некој од нашите генерација. У денешно време која порака може да ја упатиме? Лила, Лилјана. Лила, тоа е друга песна. Да, тоа е ама, друга приказна. Значи, и другите мислам дека сме се познати. Која би била некоја порака која ќе ја кажете те за луѓето кои се собираа на соборен ден, кој се доаѓа? Абе, луѓе, дружете се повеќе, уживајте у живото, тоа останува, Е, така, не се битни ни пари, не се битни, ништо не е битно. Народот веќе не знае да се дружи. Сите се плашат, некој да те викне на кафе, плаши се, немој да треба да те угости. Не, угостувањето не е проблем. Ништо, не е ништо. Муабетот е битен. Дружењето е добро. Дружба, дружба, Добро е збор. Тоа е најбитно. Тоа е најважно во животот. Во тоа време колку имаше деца во школото? Имаше, бевме Значи ти кажа, значи ние, 20. Не, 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 осмо одделение кога завршиме, ние бевме 36 деца бевме. Да. Осмо одделение, 36 бевме. И сега имаме во странство се раѓа, така ли испаѓа? Да, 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 да. Инаку фамилиарно со внуци, со деца сте вие? Да, са уште немаме внуци, ама здрави живи. Ја имам две внучиња. Е, нека ви се здрави, здрави и живи. Важно и они се интересира, сигурно сакаа со мерак да доаѓаат тука. Да, моите внуци иначе зето е италијанец, ама допаѓа им се Македонија, сакаа да дојдат. Да, внуците сакаа многу да дојдат. Италијанците имаа сличен менталитет на нас македонците. Да. Сличен менталитет. Сакаа да се дружат и они? Да. Значи менталитетот им е сличен како македонскиот. Да. Добро. Така, да. Да кажеме поздрав до жителите на село Град, среќна слава. И дружба. И сите да си дојдеме тука дома, значи, во нашата држава. Така, дома. Браво, мило ми е што ве сретнаваме така другари од детство. И на нас. Фала и на вас.